Во кривичниот суд во Скопје денес продолжи судскиот предмет рекет, кој е во фаза на дополнение на доказна постапка, особено одбраната на обвинетите Бојан Јовановски и поранешната специјална обвинителка Катица Јанева. Тие презентираа материјални докази. Во досегашниот процес за случајот рекет се презентираа разни материјални докази и сведоци. Судењето почна во декември минатата година. На првото рочиште, второ обвинетиот Зоран Милевски Кичејец ја прифати вината и доби осудителна пресуда од 3 години затвор. На истиот пред неколку недели му беше укинат и кутниот притвор. Кривичниот суд во Скопје не го прифати предлогот на Бојан Јовановски во дополнение на доказна постапка како сведок да биде сослушен Горан Николовски, поранешен директор на некогашната управа за безбедност и контраразурнување. Нова одлука реагираше бранителот на обвинетиот Боки 13, адвокатот Сашо Дуковски, кој рече дека во овој случај се прифатени многу понерелевантни сведоци како на пример сведокот Христијан Баневски. Ако сведокот Горан Николовски не е битен да биде сослушен, тогаш не знам кој сведок е битен да биде сослушен, посочи адвокатот Дуковски. Судот исто така одби и дел од доказите доставени од страна на обвинетата Катица Јанева, а прифати да се презентираа како докази сметката на Константин Делкиджаров, односно таткото на Јанева, и приватната тужба од Катица Јанева кон Буки 13. Приватната кривична тужба е поднесена на 13. март 2020 година заради неувластено снимање. До сега судот уште нема преземено действие, рече Фрчковска, односно бранителот на Јанева. Следното рочиште е закажано на 7. мај, кога обвинетиот Бојан Јовановски ќе треба да даде одбрана. За случајот рекет, обвинителството за борба против организираниот криминал и корупција, обвинетите Боки 13 и Катица Јанева ги товари дека се умисла го рекетирале бизнисменот Јордан Камчев, кој што пак ја обвинат во предметот Империја, за да му биде укината мерката притвор во наредниот предмет.